Добар ден. Вертикализацијата или исправувањето или проодувањето е еден од основните начела, би рекол, и основни принципи на функционирање на секој човек. Секое бебе од раѓањето нормално е да има развојни фази и од особена важност е проодувањето и она вистинското или она правилно проодување. Токму за овие аспекти во однос на проодувањето го одвојуваме ова ново продолжение од фактор здравје и темата едноставно е насловена проодување. Јас сум Илија Николовски и денеска ви посакувам срцечно добро дојдовте во емисијата. Еве го представувањето на вашиот гостин. На тема проодување денеска во Фактор здравје ќе разговараме со доктор Антоније Хаџи Антоновски, кој што е специјалист ортопед и кој што доаѓа во името на приватната здравствена установа Ортопедска ординација Орто Плюс 5 во центар во населбата Центар во Скопје. Добар ден, доктори, и благодарам што за прв пат сте во Фактор здравје. Како се чувствувате? Одлично, ви благодарам за поканата. Благодарам и вам што ја прифативте пред се поканата и во овој воведен дел во однос на вашето представување зборуваме за проодувањето, но пред да ги кажеме тие аспекти развојни фази, да кажеме кога бебето или новороденчето за прв пат треба да се однесе на ортопедски преглед и зошто тоа е толку важен? Тоа е доста голема дилема кај родителите, пошто не кажуваат едно, други друго. Една работа секогаш треба да се знае. Дете веднаш после излегување од породилиште треба да дојде на ортопедски преглед, а ако тоа не е направено таму на лице место. Обично приватните породилишта имаат ортопедски преглед во самој пакет, но децата што се родени во државните установи на времето се прегледува ортопедски, сега не знам како е во моментот, али добро некој време нема ортопедски преглед. Убаво е тоа да се направи веднаш после породување. Затоа било каде, значи не треба да се посочи каде да одат, било каде да се јават на ортопед да се направи тој ортопедски преглед. Ви благодарам за овој. Да, воведен дел и важност од првиот ортопедски преглед, а аспектите од денешната тема ќе ги очекувате секако во продолжение на емисијата и покана до вас по првиот блок реклами, отворени сме за вас и вашите прашања, директно да се јавите и да учествувате во Фактор здравје. Присуството на ХПВ вирусот и останатите сексуално преносливи заболувања представуваат сериозен здравствен проблем кај жената. Исто така представуваат и проблем при зачнувањето кај младите парови. Покрај останатата терапија користиме високи дози на природни антиоксиданси и имуностимулатори. Таков природен антиоксиданс и имуностимулатор представува IG Natural, кој што е прифатен и од стручниот свет и од пациентите. Една таблета наутро пред јадење е доволна терапија за третман на истиве болести. Мојата препорака е Генатурал. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Прича се да ќе ова зима бити хладна и вирус. Што се тиче хладноќе, мој комши и јас сме се побринули да нам не буде хладна. А што се тиче вируса, брине се G132 Plus Natural и International Health. Живи били! Музика.
Ве поканувам на 609-1925 и 609-1924 и денеска директно да учествувате во Фактор здравје со ваши прашања, а темата која што вие нудиме е насловена проодување, тема која што вие презентираме преку гостувањето на доктор Антоније Хаџиантоновски, кој што е специјалист ортопед. Кажавте дека порадењето на секое бебе е исклучително важно, важно е да се направи тој прв ортопедски преглед, ако го нема во родилиштата, кај било кој ортопед да се направи, што се прави при овој преглед и доколку има одредена аномалија или некоја следица, што понатаму се препорачува до родителите? Првиот преглед е многу битен за да се детектираат вродените аномалии. Кога ќе се видат вродените аномалии, може да пристапиме кон нивно лекување. Ако е се во ред со првиот преглед, тогаш редоследот на другите прегледи има одреден ред, кога, например, вториот преглед ќе биде председнување, третиот преглед ќе биде предпроодување, посом тоа има посом стабилно проодување, зависи, ако случајно се открие аномалија, тогаш се контролите нормално по-чести, додека не се отклони таа аномалија. А во редот на редоследот на прегледите е многу битно да бидат одговорни родителите да се појават на тие прегледи, за да не настанат деформитети. Знаете ли, не е само вродените работи. Ние како доктори ги решаваме голем дел од медицинските вродени деформитети, но децата ни се враќаат со деформитети од лошите навики кои што ги имаат луѓето. Затоа многу се бориме да ги трнеме тие лоши навики. Ние имаме еден неуспех како доктори, ги се бориме со кој ќе дојат деформитетите, а здравите деца што сме ги виделе на тој преглед дека се здрави, ни се враќаат со деформитети и со проблеми кои што ги немале стекнати, кои што ги немале на дента на првиот преглед. Со полна одговорност тврдам дека 90% од децата се раѓаат со здрави стопала, а во понатамошната практика и во амбуланските прегледи на веќе пораснати личности имаме некаде 80% деформитети на стопалата. И тоа се должи само на лошиот дел, се должи на суеверија, на лош развој во предел на детската возраст, на многу дел се должи на брзање на за проодување. Брзање, се брзаат родителите, се такмичат меѓу себе. Чиво дете побрзо ќе проводи, чиво дете мисла дека тоа зависи од паметноста на детето. Воопшто, погледнете надвор, сите одат, и паметни, и глупави, сите одат. Проблемот е во тоа што го тера детето да проводи, е радозналоста на детето. Колку е порадознало детето, толку побрзо ќе проводи. Децата, најголемата грешка е која се помага на децата, која се користат еден куп помагала, затоа сакам да напоменам на родителите една работа, затоа ќе зборувам и така за проводувањето. Многу интересен податок. Има една германска студија која што кажа за растот на децата. Децата растат пред да проодат 24 сати на ден, затоа што гравитацијата не делува на луѓето. Луѓето растат благодарение на тоа што коските се издолжуваат во детската возраст. По хоризонтала растат. Да, затоа децата што се проодени растат само ноќе кога спијат. А децата што не се проодени растат 24 сати на ден. И не ги чувствуваат тие ноќни болки. Тие растат во текот на целиот ден константно и тоа не сме да се ускратува. Таа студија докажа, тоа што е интересно за нас, се мерени многу параметри, ама тоа што е интересно за нас, дека негде околу 10 сантими ускратуваме на децата со тоа што ги ставаме предвремена ноза. Колку рекоте 10 сантими? 5 ускратуваме со тоа што ги ставаме во помагала, ги ставаме во дубаци, во джампери, во... Например, ги джамперите, фиксираме на некој порано начин, ги да. Препорачувавме джамперите за детското стопало, зашто беше убаво да вежба. Ама денеска и тоа не го препорачуваме, затоа што најдобро е кога детето само ќе се исправи. Тогаш ги практикува сите фази на спонтано проодување. Природата ќе ги споменам, да. Јас извинувам, имаме јавување прво. Аха, да го слушнеме. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Добро дојдовте во емисијата, ве слушаме. Благодарам. Јас сум мајка на 14 месечно бебе. Емисијата ви е одлична. Значи, поздрав до гостината за вас. Благодарам многу. Имам едно прашање. Значи, 7 месече е родено бебчето, сега има 14 месеци. Значи, интензивно е постојано на нозе, меѓутоа не сме користеле никакви помагала до сега.
ортопедски ги, значи, ги правиме сите прегледи задолжителни, кои што са на 3 месеци се е во ред. Сега ме интересира, не рекоја дека треба да взимаме кондурчиње, па ваша препорака какви би требало да бидат, пошто она со потирање, значи, или на кревет, на столици, на маса е постојано на нозе, интензивно, значи, па цел ден. Само. Добро. Само се поводе, само се пушти. И ме интересира дали е пожелно да се носат кондурчиња анатомски, какви би требало да бидат, или боцо исклучува да биде детето? Благодарам за прашањето, ова докторе го имавме. Една, ние планираме да го зборуваме ова, би можело да го слушате до крај моментот, ќе го кажеме. Тоа што само јас сакам да ви напоменам е дека се што прави детето самостојно, се е дозволено. Не е дозволено вие да го држите за раце и да му помагате на детето. Тука е грешката на родителите. И уште една работа, дете проводува дома, не надвор. Не се помага на децата при проводување. Се ставаат едно тепихче долу на земја, да нема оштри ивици, се прави тој сигурен простор дома. Ставете го детето таму, што сака нека прави. Се што прави само, се е дозволено. Најбитната лекција во периодот на продување не е да научи да оди, туку е да научи да паѓа. Тие паѓања се прават условни рефлекси кај децето и го спасуваат утре во животот кој ќе паѓа многу повисоко. И затоа не смее да му ги скратуваме тие работи, да му даваме детето раце, да му даваме лажна сигурност која што утре нема да ја има. Затоа е тој сигурен простор, а е многу голема грешка кога ќе земе децата, ние сакајќи од мерак, ќе ги земе децата надвор, ќе ги поставиме на нозе во парк, а посната утре дента детето ќе бара пак да го поставиме, зашто него му било интересно, ново му било. И он ќе го бара тоа. И посам родителите ќе дојдат кај мене, ама детето бара да оди, како да не го држам за раце? Па не треба да го држите за раце. Не му покажувајте, зашто ако му покажете вие како да лета, оно ќе бара да лета. Ако му покажеш како да оди, ќе бара да оди. Ако не му покажеш, ќе мисли дека треба се седи да се развива како што треба и ќе го прави тоа на природен начин кој што е најдобар. За обувките ќе збориме, ќе збориме подоцна. Значи, дека уште едно јавување имаме. Добар ден. И забораваме да се јавам. Да. Повелете, добар ден. Ало? Да, ве слушаме и вас, господјо, повелете. Ало? Да, ало, да. Во врска со емисијава. Да, повелете, прашајте. Јас сум баба на внука од 9,5 години. Добро. А се беше во ред, убаво прооде. Меѓутоа, и ден денеска таја оди на прсти. Се сме направиле за да не оди на прсти. Кога е со чевли патики, нормално оди. Ама дома само на прсти се движи. Што можеме да направиме за да ја одвикнеме? Дали доволно? Одењето, да, доволно е. Одењето на прсти е нормално до третата, максимум четвртата година. Посем тоа треба да биде евалуирано од страна на ортопед. Доколку се работи, предпоставувам дека се работи за некое скратување на ахиловата тетива, постојат методи како да се елонгира, да се продолжи таа тетива, лесни се те интервенции, се прават и постојам тоа детето ќе може нормално да се движи. Би требало, ако може да клекне долу, да чучне едноставно долу на подлогата, би требало да е добра таа тетива, ама сепак мора да се прегледа од страна на ортопед. Да, ме интересира кога зборуваме за продувањето, кои се фазите да ги споменеме? Да, фазите на продување. Имаме 4 фази на продување. Првата фаза е кога детето ќе се исправи на нозе. Тоа треба детето да го направи најкасно до 15 месеци. А не како што кај нас до 9 месеци мислат ако не продал синко, ти си продал 9 месеци зашто дете уште не ти оди. Значи, детето само ќе се фати за нешто и ќе се крене на нозе. Во втората фаза детето рипа во место. Со самото скокање ги развива стопалата и губи на рефлекс на грчење на прстињата. Во трета фаза детето почнува да се движи на страна по сигурна површина. Ќе се фати за нешто и се движи така, го придвижува телото. Тоа треба да го се случи најкасно до 18 месеци. Продувањето од една точка до друга точка е четврта фаза на продување. Таа треба да се случи најкасно до 3 годишна возраст, а не како што мисли нашиот народ дека до 9 месеци треба детето веќе да оди или на годинка веќе се панечат бабите дека не продува детето. Значи детето продува кога ќе дојде време за тоа, кога ќе се чувствува сигурно, оно може ќе се уплаши меѓувреме, па ќе чека, па кога ќе собере храброст, ќе се пушти, ќе се придвижи од една точка до друга точка. Најголемата грешка кај нас е ќе ги зема децата за раце и ги учат како да одат. Со тоа ги прескокнуваат првите три фази од нормално продување кај што се развиваат стопалата. Доаѓаат,
Во моментот кога веќе детето треба да пройде од една точка до друга точка, тоа се прави кај нас уште од 6 месеци. Многу често не можам ни да се убедам со родителите дека не треба тоа да го прават. Многу голема грешка со тоа, се скратуваат многу принципи за објаснување на тоа, значи кога ќе пройде детето во четвртата фаза, оно паѓа со телото нанапред и како да паѓа практично со продувањето успева да го задржи телото во да стои. Или самото да. Ние ги учиме спортистите како да го користат тоа со паѓање на телото према напред да постигне поголема брзина. Децата го имаат тоа вродено. И они кога газат со телото према напред и газат на прстиња. Тоа одење на прсти го поправа стопалото и прави да се развие како што треба. А кај нас ќе го фата детето за раце, превреме ќе го стават на земја, детето има рефлекс кој ќе одоприме, кој ќе одопри подот, оно ги собира прстите на стопалото. Со самото тоа пробајте дома, кога ќе стапните со свиткани прсти во обувката, ќе видите дека не можете да го свиткате стопалото, дека не можете да сгазите на прсти. Тука е проблема, тука лежи проблемот. Со тоа се скратува и децата кои ги паткаат, кои ги држат за раце, они маршираат со нозете. Газат на цело стопало и со тоа го уништуваат стопалото. Кога нема она свиткување, да. Како што... За мајката не заборавам да кажам што имаше порано родено дете, да не се секирате децата што се порано родени, и си надокнадуваат како што одат со развојот и ги стигаат многу брзо останатите деца, така да тоа воопшто да не во оптеретува, ќе си оди детето, ќе се развива како што треба, значи да не се оптеретува воопшто со тоа, за обувките ќе зборим. Да, и уште едно јавување во овој прв дел од Фактор здравје. Добар ден, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, господја. Ваша редовна гледачка. Убаво звучите, мора да ви признам. Да, да прашам. Имаме внуче 2-годишно. Добра. Мислам, носено е на лекар, се тоа, ама вика дека оди како шатка. Зашто е тоа? Ја го приметувам, ама не смеам да речам. Разбираш ли? Да, да. Се, ја искрено кажувам. Да. Ја мислам, уводот е исто како баба му. Ама не смеам да речам. Благодарам за јавувањето. И уште едно доктор имаме во овој блог, па ќе одговорите на двете. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме и вас, господјо. Јас сум мајка на 2 близначиња, родени се во 34-та недела, сега се 10 месеци. Се едното од близначињата, од пред 1 месец, се појави како пукање во коленцата. Ги носим редовно на ортопедни, кажа дека тоа не е никаков проблем, меѓутоа ние како родители. Тоа е сосема нормално, да не се грижите. Значи во право била предпоставката. Благодарам за јавувањето и на бабата што рече како шатка, да, што дала внуката. Како шатка, одењето може да биде... Одење, да? Да, има, како нема. Има секакво одење. Има две, може да бидат 2 причини. Едната е, и двете се коректибилни. Едната е наследно, вродено, како што кажа некој фамилија дека одел така. Тоа е кога постои ротација во колкот. Значи, ротацијата во колкот е малку насочена према надвор, ама сето тоа, кога ќе порасне, кога ќе разбира детенцето, значи, кога ќе биде 5-6 години, ќе зборите, оди право, ќе станете досадни со зборање на внучето и оне ќе го исправи одот. Ако не зборите вие вербално од оно да се корегира, нема да може да го исправи одот. Значи тоа нема се да се исправи само од себе, мора да се регулира. Втората опција од која што може да настане вакво одење е кога децата продуваат во, ако не им се овозможи некој поширок простор на продување, обично се знаат околу масичка ќе се фатат и вртат околу масичката цело време во тесен простор помеѓу каучот и масичката, и тогаш они немаат простор со нозете и се движат на страна. Како што се движат на страна, така го добиваат тој од додат со нозете расширено, ама тој од би требало веднаш чим ќе почнете се движите во отворени простори, во паркови, во, значи, на отворено, кај што детето може трча према напред, зашто децата сами газат на прсти, кога ќе одите на прсти, не може да одите со нозете на страна. Тогаш и колената се вртат на страна и е потешко. Затоа, обично, кога ќе приметиме во амбуланта таков од, ако не од колковите, даваме совет само да се движат на отворено. И тие го исправат за 6 месеци без никаква... Самото дете го исправа за 6 месеци. Да. Благодарам за овој прв дел од разговорот. По вториот блок реклами ги очекуваме и натаму вашите јавувања и особено внимание за тоа какви обувки треба да се одберат кај детето што туку проодело. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула
формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа, дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. 16 години постои. 20.000 хирурски операции. Најмодерна смарт медицинска технологија. Брза и безбедна диагностика. Референтен центар на Филипс за југоисточна Европа. Згрижување на најтешки и најургентни пациенти од сите болести. Нова болница на 17.000 квадратни метри. Таму каде медицината не е бизнис. Таму каде добивате највисок медицински стандард најблиску до вас. Таму каде болницата има име и презиме. Жан Митрев Клиника. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Среќа е кога скокаш од радост за твојата награда. Во големата наградна игра со VIP Prepaid. 77 iPhone 6S чекаат на тебе. Со секое на дополнување влегуваш во игра за iPhone. Колку повеќе на дополнуваш, толку повеќе шанси за награда. Само со VIP Prepaid. Повеќе за вас. VIP. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. 20 години боледам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не може да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролети на јесен, кога цветаат дрвата. Знае, 2-3 пати годишно да поминам во болница, но за мене имало спас, верувајте. Веќе 2 години користам G-Natural зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнам нормално да дишам. G-132 плюс Natural е мојот избор. Ја продолжуваме денешната тема проодување и повелете на 609-1924 и 609-1925 и јавувајте се и поставете денес прашање до доктор Антоније Хаджиантоновски, кој што е специјалист ортопед и кој што зборува во името на приватната здравствена установа ортопедска ординација Ортоплус 5, која што се наоѓа во центар во Скопје. Докторе, споменавме многу практични совети и многу работи на кои што особено треба да внимаваат родителите. Има ли уште нешто што од вашата пракса може да му кажете? Има. Сакаме баш тоа е една од најбитните работи, кои што грешките кои што ги правиме во периодот на проодување. Има многу лоши навики кај нашиот народ. Една од нив е ставањето на деца пред време на нозе на криви површини. Што подразбирам по тоа криви површини? Ќе ги зема децата, ги скокат у скут. Ќе ги стават думкање, не знам како го вика народот тоа. Или под мишки. И ги скокаат. Или досадно на детето да седи и ќе го исправат во скут. Детето стои, а нашите нозе долу се тркалезни, не се рамна плоча долу. Да. А детето стои на крива подлога, тоа е исто како вие дојдете на улица да ви се свитка ногата на страна, лигаментите се олабавуваат и утре стопалото ја добива по-лабава форма и не може да го издржи моментот на вертикализацијата. Многу е битно да не се става децата на криви површини. Под криви површини може се да биде. Ние кога ќе ни дојат деца со деформитет во амбуланта, го исправаме со вежба.
Слобична вежба ще ми даваме на родителите. Ако е по-мал деформитетът, ако е по-тежък, тогаш веќе размислуваме за други работи. А децата, кои што имаат здраво стопало, го исправат со истата таа вежба во обратен, го искривуваат со истата вежба во обратен правец. Ке ги стават децата во скут, ке да газне детето на криво, исто како да преме вежба за исправување, само што во овој момент се искривува и добива деформитет децата од ништо, од здраво дете, добиваме само ради лошите навики, не ради нешто друго. И уште една работа мора да напоменам, родители, не купувајте деформитети. Не купувајте помагала кои што предизвикуваат деформитети. Детето, ставете го на земја, се ќе прави. Не да го ставаме во дубак, кај што детето се турка со нозете на страна за да се придвижи, тоа го прави стопалото да падне према внатре, не чини тоа. А оние сега има инвазија камиончиња, се ќе седне дете мало и со нозете од страна се бутка со мало на камало камионче, се бутка од страна со нозете и се придвижува тоа. На тој начин стопалото се подпира во погрешен правец, силата дејствува надоле и олобалува внатрешните лигаменти на стопалото, стопалото паѓа према внатре, добиваме крива петичка. Многу чести грешки. Во тоа во овој прилог може да дојде и седењето како жаба. Да ги подсетам родителите секој пат кој ќе видат детето да седне со нозете од страна како W буквата. Према надвор, да. Да ги стават нозете напред крсно за нека седне. Многу е подобро, поздраво и за колковите, и за самите стопала. И уште една работа што сакав да се извинам што ве прекинувам. Дали проодување се смета кога ќе се направи прв чекор? Обично или тоа го прославуваат родителите, да. Или од точка 1 до точка 2 кога ќе направи движење? Јас обично четвртиот преглед е посен стабилно проодување и кажувам кога детето ќе стане само од среде соба без да се држи за ништо, тогаш е детето проводено и има стабилен од и може да се види како оди. Пред тоа, значи децата газат секако на стопалата и тоа не е веродостојно за како ќе гази детето понатака. Мора да споменеме на родителите. Денска децата заборавија да лазат од што луѓето ги учат да одат. Тоа ќе ве прашам. Пуштете ги децата да се развиваат самостојно, се ќе прават. Самите ќе научат да лазат, не треба да ги учите. Првен ќе се туркаат наназад, па случајно ќе се турнат нанапред, ќе научат дека со тоа го придвижуваат телото. Лазењето е начин да стигне од една точка до друга точка. Може да биде на било какво придвижување е лазање. Иако на секое продување не му претходи лазање, има деца кои што не лазеле. Има порадознали деца кои што ќе трне побрзо и да. Значи не е на одмет и наназад и нанапред да лази. Абсолутно, абсолутно. Уште едно јавување имаме, ајде. А потоа и обувките да не заборавиме да дадеме одговор на гледачката. Да. Добар ден, повелете. Добар ден, поздрав. Баш ми е мило. Емисијата. Значи имам флук 2 години и 5 месеци веќе е проде. Ама има проблем со десната нога, веќе скрос нам натре гази. Од самото проодување. Добро. Само сакам да напоменам дека и неговиот татко има таков проблем со десната нога. Mm-hmm. Може и генетски ме интересира што би требало, како помагало, едноставно и какви вид на чевлина треба да носи. Mm-hmm. Дали ва доволно? Доволно. Ви благодарам за јавувањето. Се работи, како што предходно објаснивме на бабата, мислам се јави за внучето, за од надвор, ова е од према внатре. Само е битно да се разграничи. Дали е само стопалцето предниот дел према внатре или е целата нога со коленцето према внатре? Препоставувам дека е целата нога со коленцето, тоа е ротацијата во колкот е према внатрешна страна. Како што кажав за преходната, значи не се поправа со ништо друго, се поправа оперативно доколку тоа преизразено, ама апсолутно не ве советувам за оперативно лекување, доколку детето може да ги исправи нозете, кога ќе почне да разбира, упорно ќе се кажува да оди право, и ќе го научи тоа. Поготово ако е женско, ќе внимава, ќе сака да биде убава, ќе внимава, како машките сме малку покомплицирани за тоа. Ама ќе внима, има исклучици, точно. А во внимавањето ќе внимава да оди право. Ама можеби ќе се враќа утре уморна од работа или уморен од работа и пак ќе завлече ногата према внатре и тоа апсолутно не е деформитет, не се плашите, не е ништо лошо со колковите, туку едноставно ротацијата во колковите е малку према внатре и не е никаков проблем. И во однос на обувките, кога детето веќе ќе проводи. Значи, дете проодува дома, во домашни услови, босо. Босо или чорапчиња со гумички. Ништо друго. Само колку да не се лизгаат на стопалцата.
не топленки, не кожички, не никакви варианти. Стопалото најдобро е постигнува стабилноста кога е босо. И тоа нема друг избор. Родители, не трошете пари за обувки додека детето не проводи стабилно. Надвор ке шетате, од која ќе проводи стабилно. Не пред тоа. Одењето надвор треба да има обувка, обувката треба да ги исполнува условите да направи дека детето е босо. Како да гази босо, да. Сакам да ве научам како да бирате обувки. Обувките ќе ги бирате со 4 атрибути, 4 карактеристики да исполнуваат во... Кога ќе одете во продавница, побарајте ги тие карактеристики кај производите. Прва работа, светливост во предел на прстите. Значи, ќе видите обувката не да се витка на половина, туку да се витка напред кај прстињата, затоа што детскиот од во првите 3 години е најчесто на прсти и ни требаат флексибилни обувки. Да не заборавите родители, кој ќе ја купите обувката, таа е крута, таа не била никош свиткана до тогаш. Детето нема килажа да е свитката обувка. Земете малку вие и изодете обувката, извиткајте рачно, со раката, извежбете на вечер, да омекне обувката. Гумата некој пат знае од стоење во излог да се стегне. Малку треба да се омекне таа обувка пред да ја носи детето. Втора работа, втора атрибут за обувка е лесна. Секој пат обувката да биде лесна. Трета работа, петата да биде цврста. Значи, обувката може да биде мека, ама петицата, делот што ја држи петицата од страната, мора да биде тврд, за да ја стиска и правилно ја насочи петата, поготово во првите 2-3 години од развојот. Последната работа е да не биде ортопедска. Ова може ќе звучи збунувачки за родителите. Значи, обувките внатре мора да бидат комплетно равни за здраво стопало. Ако ортопедот каже дека детето треба да носи ортопедски кондори, да носи. А не родителите во продавница да купуваат на своја рака со ортопедски кондори, кои што внатре имаат содржат влошка, затоа што децата, здравото стопало, детско стопало, има масно перниче во таа регија. И ако ние во детската обувка стаиме внатре да има ортопедска влошка, таа го притиска стопалото како да има камча во кондурата. Им смета на децата, ако сте носеле ортопедски обувки, се неудобни за носење. Децата не сакаат да ги носат. Значи, ортопедски обувки носат деца кои што ортопедот им препишал ортопедски обувки. Зашто има потреба, не здравите деца да носат ортопедски. Ја дури гарантирам дека децата немаат мака и од најрамното стопало што го имаат. Сем што изгледа лошо. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Одлично ве слушаме. Повелете со вашето прашање. Да, сакам да го прашам докторот. Имам бебе кое што е старо месец дена. И кога бевме на матичен педијатар, ни препорача да ставаме широк повој. Дали треба да ставаме широк повој, до кога и кога треба да отидеме на контрола на ортопед и дали би можеле да некако да закажеме кај доктора доколку ги прави тие преглед, да закажеме да направиме таков преглед кај доктора. Да, останете на линија, во режија ќе ви дадат напатствија како може да контактирате со нашиот денешен и ваш предсе гостин. Ова што праша Збирно, интересно е, нели? Да, широк добро, повој, тоа е вечна дилема меѓу ортопедите, значи не само во Македонија, дека да. Скоро ќе имаме некоја секција со моите колеги и ќе одлучиме за тој широк повој. Се уште ставот на државата е да се става широк повој. Тоа што ќе ви го кажам јас е да се направи ортопедски преглед. Ако детето има здрави колкови, се што треба да правите е да не ставате тесен повој. Тесниот повој е тој што е штетен за колковите. Широкиот повој, детето само ќе ги држи широко нозете. Вие пак ќе ставите пелена меѓу нозе, пак ќе биде тоа широк повој. Не да се става тесен повој. Тоа фишек повивање е тоа што е штетно за децата. Ние го имавме тоа наследено од турците и едно племе од индијанците исто го става тоа тесно повивање и затоа имавме како нација 40 пати поголема ставка на дисплазија од било кој друг дел од светот. Не дека ние сме географски предиспонирани за лоши колкови. Не, имаме исти колкови како што има цел свет. Само имаме многу лоши навики. Тука е проблемот кај нашите луѓе. Имавме наследено тоа тесно повивање и тоа е ужасно. Јас дури им кажам на родителите, например, ќе кажам, не треба да ставате широк повој, и бабата тамо ќе ме праша, значи може да ставиме тесен повој. Замислите колку е тоа силно всадено во нашето општество
И многу е тешко да се искорени, затоа е воведен тој широк повој за да прекине народот да става тесен повој, за да можеме да им објасниме на луѓе нешто диаметрално спротивно, ама многу да внимавате. Ако ставате широк повој, мора да ги вежбате колковите. Зашто колковите тогаш се во одредена позиција скоро цел ден. И ако не ги развежбувате, тогаш ќе може да направиме штета на колковите. Затоа, детето само, кој ќе го оставиме, оно само вежба, цело време, непрекидно. Јас со моите пријатели, кои имат прво дете, ќе им кажам, легнете покрај бебенце и пробете да го имитирате 10 минути од движењето што ги прави, ќе видите дека нема да издржите ни во првите две. Ќе ве навија се со кондицијата, ќе ви изеде на кондиција бебенцата. И за крај имаме уште едно јавување, повелете во програма сте и вие. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Уште една господја, ве слушаме. Поздрав до докторот. Благодарам. Поздрав на пациентите и докторите за доволни. Имам ја едно прашање, вака, мојата девојче е една година, 12 месеци, не лази, почува сама да станува и да се задржува за одредени предмети или за кревет. Кажете ми, и почува мали чекори, но со движење и со држење. Кажете ми дали е тоа добро за детето и така да ја држам за рака за да оди. Дали тоа да го правиме или да не го правиме? Тоа да не го правите, тоа го зборуваме. Држењето за рака е една работа со која што му ускратувате од динамиката на собственото движење на собственото дете. Значи, детето треба само преска, го напоменав е вушинаш да ви повторам. Значи, детето треба само да се исправи на нозе до 15 месеци. Чекор на страна треба да направи до 18 месеци. Во сите тие фази, детето ја добива потребната мускулатура за да може утре да функционира нормално. А сила која ќе собере храброст да појде од една точка до друга точка е покасно. И до 3 години, ќе, до 3 години, до 3 годишна возраст. А ние грешката ја правиме кога мислиме нас ни е кејф да проводи побрзо и ќе му даеме прст и после детето си го бара тој прст. Зашто вие сте му покажале. Ако не сте му покажале, детето нема да го бара. Ама престанете да му ја давате помошта, се ќе прави сама мајка, немојте да се секирате, ќе прави детето, сакале ви или не ќе ли, ја често знам на моите пациенти да им кажам, ќе дојдете за една година и ќе викате аман сенко или керко, седни малку, зашо децата се 10 пати потешки за чување од кој ќе проводат, него пред да проводат. Да. Учете, шетате се надвор во парк, излегувајте надвор, имаме една ужасна, тоа обавезно да го напоменеме, кај нас навика децата да се држат дома. Не, треба да излегувате надвор. Иако е не знаете воздухот, колку се, иако... не, кој е загаден воздухот, не добро, дека да се надвор, треба. Ама може да се качи на водно, било каде. Проблемот е не знаете колку се борам со тие 40 дена дома седење. Значи треба деца да излегуваат надвор, полошо е дома да ти дојдат еден куп луѓе кои што може да бидат болни и се, него да излеземе надвор да прошетаме, да пиеме кафе со пријателите надвор на воздух. Да, со ова практично и ја завршуваме емисијата со порака дека движењето или продувањето е живот, а животот е движење. Мислам тоа е во пештера вечна... да ги ставате децата и да им давате храна, поубаво ќе се развијат него дома со куп помагала еден мој професор така вик. Добро, сепак овие совети сигурно ќе допрат за оние кои што не слушнале, повторно ќе ве поканиме секако на мое предзадоволство. Зашто може да помогнеме, да помогнеме. Ви благодарам уште еднаш. И секое добро, ви посакувам секое добро. Доктор Антоније Хаджи Антоновски, специјалист ортопед, гостуваше во Фактор Здравје и секако вам најголема благодарност за учеството и присуството пред екраните со најава дека повторно се гледаме веќе во следното ново продолжение од Фактор Здравје. До тогаш ви посакувам секое добро. Пријатно.